Сѐ им увлосам. Едно здраво ткиво не оставија. Насекаде околу нас бзди ваморидната грубост и примитивизам. Нечисто и смрти. Црниот чад се гледаше од сите делови на главниот град. Гореше отпад. Во становите од 2500 евра квадрат, воздухот труе натопена пластика. Канцерот ни е гратис од власта. Но не се иземај од одговорноста. Како што велеше Сартр, ние сме нашите избори. Ти им ја даде довербата пред 4 години. Еве што ни направија. Снимките ја потврдуваат огорченоста. Оти во светот на возрасните, секој избор си има последици. Ова е резултатот на бипартизмот кој го живееме со овие бизнис партии. Ама ова не е сѐ. Сакаат да ги приватизираат и депониите, и паркинзите, и водоводот, и комуналната хигиена, и брзата помош. Сакаат да плаќаш за секоја јавна услуга. И ќе плаќаш ако ги гласаш. Затоа околностите под кои се наоѓаме бараат брза политичка акција. Акција за ослободување на општините од канџите на десничарскиот неолиберализам, неоврховизмот и необализмот. Секој прогресивен човек има одговорност да придонесе во борбата. Борба за слобода од урбаната мафија и од купените градоначалници за една градежна парцела. Сега имаш реална шанса да гласаш за нешто автентично. Утре ќе биде касно. Не оставај пак корумпираните да си поиграат со твојата судбина. Сега е време да се одважиш. Немаш право на уште една историска грешка. Затоа гласај за Левица. Народот сега. Заокружи број 6.